Податоците од Управата за јавни приходи кои ги извади Сојузот на синдикатите на Македонија покажуваат дека близу 10.000 работници примаат плата од 1 денар до 22.567 денари, што е фрапантна бројка ако знаете дека согласно закон не ни смеете да исплаќате плата под минималната плата или пак доколку некој е пријавен на скратено работно време, но тоа е моментот кога работодавачите го крадат буџетот на Македонија со неуплатата на придонесите. Од друга страна, 25.000 работници во Македонија примаат плата во висина од 22.567 денари. Тоа треба да значи дека 25.000 работници излегле од ученичките клупи, од студентските клупи, немале ниту еден ден стаж и започнале да работат кај некој работодавач стриктно за минималец, без минатруд, без прековремена работа, без работа во недела, без работа на празник, без други додатоци кои им следуваат на работниците. И тоа е исто така фрапантен податок. Вкупно некаде околу 35.000 работници се на минималец во Македонија. Токму поради тоа треба и владата, како и работодавачите во приватниот сектор, веднаш да седнат на маса заедно со синдикатите и да разговараат за раст на минималец. Минималната плата. 450 евра минимална плата која ја побаравме на 1 мај, кога немаше формирано влада, ние не знаевме ниту дали ќе биде една политичка опција или друга политичка опција на власт, беше неопходно поради една причина. Знаевме за случувањата во регионот, особено од нашите братски синдикати, дека сите ќе притискаат и дека сите ќе разговараат за минималната плата, особено од една причина. На луѓето им се потребни пристојни плати за пристојни услови и пристојни услови за работа, достоинствен живот на крајот на криштата да може да се ги прехранат нивните семејства. Имаме изјави од страна владата дека буџетот не е подготвен за тоа. Последната изјава од премиерот е дека во рета да се зголемат, меѓутоа тука игра голема улога и продуктивност. Дали во тој дел е оправдано ова зголемување на минималната плата? Во оваа држава има пари, само треба некој да си ги прибере, односно најповиканите, Министерството за финансии, Управата за јавни приходи, инспекторатите и слично, да зауздаат сивата економија и парите да ги обезбедат во буџетот и потоа нема да имаат проблем да разговараат со нас, со синдикатите, со пензионерите и со сите други заинтересирани групи. Дали синдикатот направи пресметка со оглед на тоа што за функционерските плати беа потребни 15 милиони евра, дали во овој случај за зголемување на минималната плата 450 евра, пресметките покажуваат повеќе или помала сума на пари? Ќе стане збор за поголема сума, меѓутоа кога гледате дека за себе најдоа 15 на милиони евра и си ги исплаќаат на нивните сметки без никаков проблем, гледате дека навистина се е возможно во Македонија, меѓутоа треба да се има желба. За жал, социјалниот диалог се одвива преку вас, преку медиумите, а не на масата онаму каде што треба тоа да се случува како синдикати, работодавачи и влада на крајот на криштата преку економско-социјалниот совет или поединечни средби. Ние како ССМ заземавме став дека ќе ги поддржиме сите синдикати за нивните дејности, за работниците кои работат во тие дејности, секој чекор кој ќе го превземат во наптамошниот период, дали ќе значи тоа блокада, дали ќе значи тоа протест, дали ќе значи тоа штрајк, за да се исполни нивното барање. Зошто токму сега овие реакции, дека вие сте незаконски, нели и вашиот предходник незаконски начело на оваа институција? Мене ми е многу жал што текот на вчерашниот ден граѓаните, работниците требаше да гледаат таа слика каде што поранешен претседател на ССМ смета дека после дождот како печурка треба да изникне и да ја го превземе раководењето на ССМ. Напротив, ние дури му симнавме фотелјата, ако му е потребна фотелјата, нас тоа не ни е потребно ништо, ние сме тука да се бориме и да ги браниме работниците.